По пети пат, но со видоизменета и побогата програма, годинава на 30. јули в сабота ќе се одржи Меѓународниот фестивал на афоризам и карикатура «Пијанец 2016-та». Настанот ќе започне во 18 часот и 30 минути во градскиот парк во Делчево со ликовна колонија, на која под водство на познати македонски карикатуристи, млади уметници од Делчево ќе творат на тема «Пази човек». За прв пат годинава воведуваме и една ликовна колонија, на кои ученици од Делчево ќе цртаат карикатури на зададена тема, што и тема на фестивалот «Внимавај човек», ќе бидат под менторство на познатите карикатуристи Миро Ѓорѓиевски и Јордан Попилија под Македонија, како и нашиот гостин од Бугарија, познатиот карикатурист Јовчо Савов. Официјалниот дел од програмата насловен «Вечер на хумор и сатира» започнува во 20 часот и 30 минути, на кој учество ќе земат голем број на афористичари од Србија, Бугарија и Македонија. Ќе настапат познати сатиричари од овој пат од Македонија и од соседна Србија. Некаде во исто време ќе биде промовирана и првата антологија на еротски илустрирани афоризми «Будење на петелот», кој ете добро е за нас, за нашата сатира, па и за овој фестивал, што ова антологија е препремена од македонски автори, а за фестивалот е посебно често, сепак ова антологија за прв пат во светот ќе биде презентирана во рамките на фестивалот «Пијанец 2016-та». А после тоа слушувањата се преместуваат во спомен домот Асном, каде што посетницата некаде околу 21:30 часот планираме да е изложбата на нашиот познат карикатурист Јордан Попилиев, кој воедно и добитник на високото признание на фестивалот, Гранд Прито на фестивалот, односно наградата за животно дело за придонес во развојот на македонската карикатура. Јордан Попилиев во фоајето на спомен домот Асном ќе се представи со еден издржан избор од околу 100 карикатури од целокупното негово досегашно творештво, а тоа е на полето на македонската и светската карикатура е повеќе од 40 години. И во рамките на овие случувања што ќе бидат по спомен домот Асном, секако ќе биде промовирана и заедничката книга на Јордан Попилиев на илустрирани афоризми «Времето е најдобар судија». Организатор на фестивалот е Општина Делчево со финансиска подршка на Министерството за култура во рамки на манифестацијата «Топол културен бранд 2016-та».